Почитувани, премиерот Груевски, а и неговите министри ме повикуваа да одговорам дали јас лично сум давал тендери на мојот татко или на мојот чичко. Господине премиер, ви одговарам конкретно, јасно и прецизно. Не. Јас овој тендер го немам дадено на мојот татко или на мојот чичко. Институцијата која склучила договор со фирмата на моето семејство е Детска градинка „Детска радост“. Таа институција има одговорно и службено лице кое не се вика Зоран Заев. Институцијата е под надлежност на Општина Струмица, а целата постапка е спроведена во процедура што законот ја пропишува. Законот за спречување на судир на интереси и Законот за корупција јасно прецизираат кога и во каков случај има судир на интереси. Во овој случај нема ниту непотизам, ниту судир на интереси. Доколку имаше судир на интереси, а со тоа и кршење на законот, вашата власт досега ќе имаше поднесено кривична пријава, и тоа најверојатно со мерка притвор за Зоран Заев. Господине Груевски, вие сте на чело на владата, лично одговарате за работата на институциите. Ве повикувам, доколку постои било каква незаконитост во оваа постапка, тоа јавно да го соопштите на јавноста во Македонија и да поднесете соодветни кривични пријави против мене. Господине Груевски, престанете да трошите огромни суми народни пари, за да не наклеветите сите од опозицијата дека сме криминалци. Зарем не се срамите што во сиромашна држава, каква што ја направивте Македонија, само минатата 2012 година вашата влада потрошила најмалку 25 милиони евра народни пари за себе рекламирање по медиумите? Овој податок е констатиран во извештаите на ОПСЕ и ОДИХР и на Европската комисија. Провидни се лагите, невистините и пропагандата што го следат вашето седумгодишно владеење. Со кој образ вие, господине Груевски, говорите за непотизам и криминал? Вие што ја предводите најкриминалната влада во историјата на Македонија. Ајде сега јас да ве прашам нешто што е многу конкретно и од исклучително значење за граѓаните. Дали е непотизам назначувањето на вашиот прв братучед, Сашо Мијалков, за директор на ДБК? Дали со ваквата поставеност на Мијалков му овозможивте да има неконтролирана моќ, да сее страв и трепет во цела држава? Дали Сашо Мијалков е создавачот на вашата криминална олигархија, која според некои проценки има стекнато личен капитал во вредност од фантастична 1 милијарда евра? Дали во овој случај Никола Груевски и Сашо Мијалков имаат судир на интереси и заеднички семеен бизнис интерес? Дали е непотизам и судир на интереси, господине Груевски, назначувањето на другиот ваш братучед, братот на Сашо, Влатко Мијалков, за советник на директорот на Македонската царина, со задолжение во име на фамилијата да ја организира и контролира целокупната трговска размена во земјава? Дали, господине Груевски, поставувањето на вашиот кум, Зоран Ставревски, за газда и трошач на парите на граѓаните по ваша и наредба на братучедот Мијалков е нормална практика или тоа е невиден скандал? Дали вие, Мијалков и Ставревски, сте мозокот на операцијата во која последните 7 години се одлеани повеќе од 3,5 милијарди евра народни пари во непознат правец и во приватни џебови? Ова е грабеж од епски размери што го разори македонското стопанство, ги упропасти домашните компании, а на граѓаните им натовари тешка сиромаштија. Господине Груевски, осма година ја водите државата. 12 години сте на власт во Македонија. На овие, но и на многу други прашања ќе мора да одговорите. Кога тогаш? Господине Груевски, наместо да се срамат вашите министри и да повикуваат нивни колеги од Косово на телевизиски дуел, кои не ги удостојуваат ниту со телефонски разговор, јас ве повикувам вас. Соберете храброст и прифатете на домашен медиум, пред очите на јавноста, да ги соочиме фактите и аргументите. Па граѓаните нека пресудат кој е криминалец, а кој чесно ја извршува својата функција. Јас сум тука, господине премиер, достапен во секое време за надлежните институции. Ниту имам што да кријам, ниту пак вие ме исплашивте со спектакуларните апсења и заканите кон мене, изречени при ставање темели на затворската установа. Господине Груевски, не ви се плашам, туку ве сожалувам. Распадот на вашиот режим ја оптеретува вашата свест со сеништа. Гледам, јас сум новото ваше сениште. Сеништа во семејството, сеништа во опозицијата. Панично стравувате дека и едните и другите ќе ви ја запечатат судбината. Благодарам, повелете прашање. Апсолутно не. Оваа власт ги има сите контролни механизми на инспекциите и службите надлежни за оваа работа. Ова поминало контроли и ревизии многу чести досега. Како што гледате, периодот од 2009 до денеска, апсолутно се е согласно закон и со сите процедури пропишани по закон. Се е можно во оваа земја. Сум имал кривични пријави, ништо нема да ми биде несвојствено да има и нови кривични пријави. Дали како градоначалник бевте информиран дека градинката склучува тендер со фирмата на вашиот татко? Еве вака, јас не сум човек кој што не ги познава работите. Општина Струмица досега има склучено договори по пат на Законот за јавни набавки, односно тендери, повеќе од 100 милиони евра, каде што има фирми на познати пратеници од ВМРО-ДПМНЕ, советници од ВМРО-ДПМНЕ, фирми блиски до ВМРО-ДПМНЕ, до СДСМ. Немаат задача да ме информираат секогаш за секој тендер при вакви огромни суми. Апсолутно бев информиран при првата реакција од штабот на ВМРО-ДПМНЕ пред некои две-три години, кога реагираа јавно на оваа прашање, ја проверив работата и видов дека се е согласно закон. Благодариме.